По 30 години, трговската населба Печурки во Штип плански, комунално и инфраструктурно ќе се преуреди. Функционалните објекти ќе се концентрираат во една улица, што за нивните сопственици ќе биде со неспоредливо поголем бизнис ефект. Целта ни е да го урбанизираме, да им дадеме можност практично да добијат правен статус на земјиштето кое што го користат еве веќе 30 години, но исто така и предвидуваме различни содржини кои што како идејно решение ќе ги понудиме, да им понудиме можност за поголема заработувачка со урбанизација на постоечките правни лица, односно на дуќанџиите кои што таму екзистираат со години. Во овој момент и на ден пред утрешната средба со градоначалникот Јорданов за иднината на популарните објекти Печурки, нивните сопственици се вознемирени од помислата дека долгогодишната екзистенција сега им доаѓа во прашање. За егзистенцијата сме загрижени. Викаме дека ќе одеме, дека ќе се сместиме. Не е реално. Ако нешто планират да прават, барем да ни се определя како што сме, таа квадратура, сега да останеш на улица на овие години, треба да биде жално. Како не сме загрижени? 12 души јадат од тука, од овај дуќан. Во никој случај не е доведено во прашање егзистенцијата на луѓето кои што таму моментално работат. Известувањето се однесува на оние времени објекти кои што со десетици години не функционираат. Тие треба првично да бидат отстранети, а како што најавивме, ние сме во тек на разговори со луѓето кои што имаат таму времени објекти, за да се понуди и да се прифати идејно решение како треба да биде новиот изглед на комплексот Печурки. Сепак, она што можеби во целата работа е ново и можеби најважно е тоа што откако ќе се уреди предвидената трговска улица, наместо времени, сопствениците на овие објекти ќе можат да обезбедат трајни локации за работа. Познатата трговска дестинација во Штип, Печурки, е активна веќе 30 години и од некогашните над 50 објекти сега функционираат само 20-тина. Останатиот простор во еден од најубавите делови на градот со години стои неискористен и запуштен.